Во Собранието на Република Македонија денеска ново 19-то продолжение на конститутивната седница. Пратениците ја продолжија дебатата преку реплики и контрареплики. Темите на кои најмногу се дебатира на сите овие продолженија се така наречената тиранска платформа и обвинувањата дека се крши деловникот за работа на Собранието. Денеска повторно отворена и темата за шарената револуција. Овде очигледно никој никого не почитува. Овде, кај некои колеги пратеници, тоа е далеко од интелектуалниот и менталниот нивни склоп. Кога спорумувате за уништувањето на институциите од страна на шарените и нивната помош, сесрдна во сето тоа, тие сакаа да ни кажат, велки, јас така барем го подразбирам, ќе ја уништат сите институции, бидејќи се режимски, за да ни направат нови, реформски, според нив. И на крајот ми велите дека символите на Република Македонија, знаме, грб, химна и така натаму, за нив не значат ништо. Зошто не значат? Затоа што сакаат да ги променат. Зекир Рамчиловиќ од Авас ги повика пратениците од СДСМ да ја искористат собраниската говорница за конструктивна дискусија и дебата. Не само што имаме молк за исклучително важни прашања од страна на пратениците на СДСМ, туку имаме молки од нивните предлог членови за комисијата за кои се однесува и оваа точка од дневниот ред. Колега Јовановски, сепак, нели, на крајот ќе треба да гласаме, не дека сите ќе ги исполнуваат критериумите, но сакам да знам дека најголемот дел од нив професионално ќе си ја вршат својата работа, а не да претпоставувам дека веројатно се, што знам, добри решенија. Господине Јовановски, во контекст на вашиот одговор за сериозноста на ситуацијата, ќе ја искористам оваа прилика да апелирам до сите пратеници, особено до колегите од СДСМ, да ја користат оваа говорница за конструктивна дискусија и дебата. Со тоа сакам да апелирам да се престане со давање на изјави во медиумите кои поттикнуваат сомнеш и страв кај граѓаните. Председателот на Алијансата на албанците Зијадин Сила пак од собраниската говорница побара прво да се гласа за специјалното јавно обвинителство, па потоа да се одржат парламентарни заедно со локалните избори. А ако сакате парламентарни избори заедно со локалните, тогаш нека бидат и претседателските избори заедно и пред да одиме на тие избори, откако ќе се случи ова, ајде заедно да гласаме за специјалното обвинителство тука со двотретинско мнозинство, да влезе тоа во уставот, а заедно со специјалниот суд, потоа одиме на предвремени избори. Дебатата по третата точка на дневниот ред за избор на председател и членови на Комисијата за избори и именувања продолжува и во наредните денови. Следна точка на дневниот ред е изборот на председател на Собранието на Република Македонија.